Традиционалното отбележување на Тодорица во градот Свет Николе ќе се одржи на 23 март годинава. Општината очекува посета од иселениците, соседните општини па и соседните држави. Низа настани се предвидени за тој ден, одржување на културно-уметнички фестивал, играње на најдолгото оро на площадот, неколку часовен концерт од караванот Македонија, а посетителите ќе имаат можност да го посетат и панаѓурот кој ќе биде поставен близу спортската сала во Свети Николе. Тодорица, Тодорова салата која што ќе се одржува на 23 март 2024 година. Значи, тоа традиционално се одржува во Општина Свети Николе години наназад. Тоа е традиција на кој што цел град ќе биде тука. Ќе дојдат и селениците наши од соседните градови па и држави и многу други гости од соседните општини на Република Македонија. Значи, традиционално, мислам дека оваа година времето ќе биде добро. Значи, од почеток се одржува фестивал за културно-уметнички друштва од државата и од странство. Ќе го имаме најдолгото оро кој што ќе се одржува тука на площадот. Значи, има доста културно-уметнички друштва. Значи, тај фестивал е од надпреварувачки карактер, кој што ќе настапа тука позад мене на голема бина. Потоа, нормално, Општина Свети Николе го ангажира караванот Македонија, кој што ќе одржи неколку часовен концерт по повод празникот Тодорица. И традиционално, нормално, нашите граѓани и граѓаните од соседните општини ќе го посетат и панаѓурот, кој што ќе биде поставен околу спортската сала. Од Општина Свети Николе ветуваат добра забава и убава дружба за сите посетители. А инаку, Тодорица е православен христијански празник кој се слави во првата сабота од Великденските пости, односно првата сабота по прочка.